Најважно од се е ние да имаме брза, квалитетна и ефикасна услуга спрема граѓаните и другите корисници на Агенцијата за катастар на недвижности. Насоката во која што ќе се движи Агенцијата за катастар е пред се давање брза, ефикасна, квалитетна услуга, борба против корупцијата и криминалот и секако дигитализацијата која што е еден од главните адути и една од главните алатки кон која што ќе се стреми агенцијата. Морам да потенцирам дека и во моментов сме една од институциите која што во најголем дел нуди електронски услуги, односно дава услуги по електронски пат за граѓаните. Меѓутоа, во моментов работиме на неколку платформи за многу брзо време граѓаните и другите лица кои што ги користат услугите ќе бидат информирани и тоа ќе представува едно многу големо олеснување затоа што ќе можат сите услуги кои што ги дава катастарот електронски да ги користат и за неколку минути да ги имаат на мејл, на електронска пошта бараните документи, односно оние кои што им се потребни.